Индустриската зона не окази кај Пробиштип инфраструктурно се уредува и ги очекува заинтересираните инвеститори на кои на располагање им се 14 хектари уреден простор. Интерес има од неколку компании за производни капацитети од лесна и незагадувачка индустрија. Индустриската зона не окази се покажа како многу интересна зона, веќе имаме еден инвеститор кој што сериозно работи на изградба на првата фабрика во оваа индустријска зона, која што се простира на 22 хектари, од кои што 8 хектари се веќе купени од Cranfield Foundry, додека останатите 14 хектари очекуваме дека набрзо ќе дојдат и други инвеститори, бидејќи неколку од нив се веќе сериозно заинтересирани и сме во одмината фаза на преговори и очекуваме многу брзо да ги купат своите парцели и да почнат да се градат нови производствени погони. Деновиве се работи на поставување одводен систем во село Неокази, кој ќе биде поврзан со истиот во индустриската зона. Проектот е вреден 18 милиони денари, од кои 15 милиони се од Европската инвестициона банка. Со овие средства, освен одводот на отпадните води, ќе се реши водоснабдувањето, а ќе се изгради и пречистителна станица за отпадните води. Со овој проект се опфатени и поврзување, односно изградба на нов водоснабдителен систем во должина од 1200 метри, а додека канализационната мрежа е во вкупна должина од 3400 метри. Главниот цевковод е ФИ-315, околу 2 км и околу 1400 метри е ФИ-200. Цевковод со повеќе приклучни шахти, како и изградба на пречистителна станица за пречистување на отпадните води од овој канализационен систем. Овој проект на Општина Пробиштип има рок на реализација до крајот на годината, но според темпото на градежните работи се очекува да финишира до крајот на летото.